Над 1050 лица евидентирани како активни баратели на работа кои ќе можат да отворат над 1000 микрокомпании. Од денеска во наредните 10 дена ќе можат да аплицираат за неповратни грантови од 4000 евро од програмата за самовработување за 2017 година. Покрај грантот од 4000 евра во форма на опрема и репроматериали, учесниците во програмата добиваат и низа други придобивки кои треба да им помогнат да станат успешни предприемачи, како што е обука за предприемништво, експертска подршка за развивање на својата бизнес идеја во одржлив бизнес план и советодавна подршка при регистрација на бизнисот. Најдобро оценетите бизнес планови пак имаат можност да добијат грант од дополнителни 1500 евра за едно дополнително вработување во новоформираната фирма. За реализацијата на секое самовработување се предвидува подршка со неповратни средства во висина од 263.940 денари, од кои 246.000 денари во вид на директна подршка за набавка на опрема и материјали, додека 17.940 денари се наменети за подршка во вид на основна обука за предприемништво и водење бизнис, ваучер систем за изработка на бизнис план и подршка при регистрирање на бизнисите. Програмата за самовработување се објавува по 11-ти пат, а оваа година за прв пат подршката е зголемена на 4000 евра, информираше директорот на Агенцијата за вработување Владко Поповски. Во наредните 10 дена, сите заинтересирани невработени лица кои што се регистрирани во Агенцијата за вработување, ќе имаат можност да поднесат апликација, да учествуваат на неколку часовна обука за пополнување на самиот прашалник, а потоа да го пополнат прашалникот преку кој ќе се диференцираат во групата за лица кои што ќе одат на обука за предприемаштво. Значи, првата селекција се врши врз основа на пополнетиот прашалник, а потоа врз основа на обуката и за успешно завршената обука за предприемаштво одат понатака, односно доделување на ваучер со кој што ќе изберат еден од експертите кои што ги нуди Агенцијата за предприемаштво на Република Македонија. Од 2007 година до 2016 преку програмата за самовработување се основани 8730 фирми, во кои се вработени 8969 лица.